بلجي أنس بن مالك أت ابن أبي الدنيا دك أنس بن مالك ورجل آخر دخل عند أم المؤمنين عائشة أنس بن مالك سودن شوك فلقلك عائشة مايكة نفرنسيت سوبرغان رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الرجل بشوك ودي أبراشنا عائشة يا عائشة أخبرينا عن زلزلة أو عائشة كاشيني زلزم يترسف Что я работала со землетрясением? Что я ситуация со землетрясением? Что значит землетрясение? Калет, отговори майката на верниците Аиша. И да стебаху аль хумур. И да стебаху зинаво, шури бур хумур. Ва дарабу бил маазиф. Кога лучето, блудот, зината, проституцията, че го смета за нещо легално, нещо врска от чеев и го плати в хакот. Кога лужето, харамот, блудот, зиналукот, проституцията, че сметат за дозволена, за природен акт. Вашари бул хумур и лужето, че го пият алкохолот. А во друго место вели и че го нарекуваат со убави миња. Знаеш, денеска лужето, што спомнав долу, лужето денеска работиве ги ставаат во целофан на добро. Па гледаш човек кој е опасен, кој краде, кој прави далавери, викат, машал, овој способен, овој е отракан, отракан. Човек оди по жени, гледаш, тој е махер, тој е шмекер. И така натаму. Знаеш, харамот сака да му стават една убав целофан, една убава замотка, да го завиткаат во едно добро и да го пласират како добро. Кога лужето ќе пијат алкохол и ќе му дават убав имања, жесток пијалок за бубрези, за кичма и така натаму. Одарабо бил ме азив и луѓето ќе удираат на музички инструменти. Значи се одадат на музика, на пеачки, на жени и така натаму. Кале Аллаху, Аллах ќе и рече на земјата. Види, Аллах ќе и рече на земјата. Те зелзели бихим. Потреси ги малко. Потреси ги малко. Види, човек ќе гради една зграда која вреди милиарда, милион и два милиони. И патишта, кои вредат милиарди, и пари, пари. Во една минута, ако Аллах го задржи овој земјотрес, една минута, не 10 секунди, не 10 секунди, не 20 секунди, една минута само, ќе види, се ќе стане пепел. Се ќе стане пустош, како што Аллах за оджелне го уништи народот со земјотрес. Има народ, кој се нарекувал народ на Шуајб, алейхи селам. Народ на Шуајб алейхи салам. Аллах за тој народ вели: "Фахадзатхуму рачфату фаасбаху фи дарихим джафимин". И вели Аллах: "И им пуштивме земјотрес и ги спарчивме на парчиња и ги направивме пепел". Во сура, во Куран. Значи земјотрес што е? Аллахова помена, предупредување. И ја покажува Аллаховата сила и немош на луѓето. Аллах ќе рече на земја: "Потреси се". И тоа ќе се потресе. Колку Аллах сака. Па рече човекот, ја Аиша, о Аиша, дали тоа е казна? Или што е? Па Аиша рече, тоа е порака, меуиза, совет, опомена за верниците. Никален, ва азабен, алел кафирин. Казна, болна казна за неверниците. Што? Да чекај бе, не постои Господ. Чекај бе, јас што сум. Ај спречи. Афуахун ташрабу мин вахир рахмани ва раббука јамнахуха.